Уште еден себе демант. Владата и официјално призна, во преамбулата на Уставот нема да стои еден од најзначајните документи на АСНОМ, манифестот, од изначал повикување на национална борба во соседни земји. Алфа ова го објави уште пред еден месец, но тогаш владата демантираше. Бил тек на разговори со Грција е практично конкретизирање на актите на АСНОМ, односно да не се подразбира манифестот кој што значи повикување на национална борба во соседни држави. И од тој аспект, она што јас посебно го знам, беше воведувањето на прогласот до македонскиот народ за одлуките на АСНОМ. Ова е спротивно на уверувањето на низиниот колега Димитров од пред само еден месец дека нема бришење на АСНОМ, туку само потврдување на сите негови одлуки. Ќе ги конкретизира, поединечно ќе ги наведе конститутивните одлуки на АСНОМ. Тоа се поентите, формулациите не постојат. Нити се преговарани, бидејќи тоа е наша работа, а телото е срцето на нашата демократија, собранието. Предходно и СДСМ преку сообштенија демантираше било какво бришење на документите од АСНОМ. Не се брише ништо, нити Крушевската република, ниту АСНОМ. ВМРО ДПМН не знае што зборува. Лаже. Напротив, со договорот се потврдува и зацврствува историскиот континуитет на државата. Сепак вистината е дека манифестот се елиминира. Дали следно што ќе треба да се чисти е химната? Ке останат ли овие стихови или ке ги снема за Грција да не препознае иредентизам од користење на терминот Македонија? Последно владиниот портпарол Бошњаковски на прашање на Алфа цврсто тврдеше дека никој никогаш од нив не побарал да се чепкаат македонските символи. Во ниту еден момент, ниту во минатото, ниту сега, ниту пак некој во иднина ќе разговара за промена на химната на Република Македонија. Химната останува каква што е. Но врз химната не тежи само грчкиот притисок. Не е обожувана, уште помалку почитувана и од владините функционери од албанската заедница. Ние, албанците, не сме задоволни од химната на Република Македонија. Затоа што никаде не спомнува дека постоиме, дека сме се бореле за оваа држава. Државните символи, вклучително и химната, се регулирани со посебни закони за чие именување е потребно двотретинско мнозинство. Уставните амандмани кои треба да бидат доставени до утре не значат и конечно финализирање на преспанскиот договор. Оттука и химната не е безбедна.